Од 9 до 13 јули Француската алијанса во Тетово организира франкофонски летен камп во Струга. Сите заинтересирани ученици на возраст од 12 до 17 години можат да се пријават за да бидат дел од него. Во текот на петте дена децата од различни националности ќе се дружат, а преку различни активности ќе се запознаат и со француската култура и францускиот јазик. Може да речеме дека кампот е високо квалитетен, затоа што имаме професори кои зборуваат течно македонски, албански и француски јазик. Исто така специјално дури од Франција не доаѓа нашата волонтерка Мари. Кампот ќе трае пет дена и четири ноќи. Секој ден децата ќе имаат различни активности. 8 часа дневно ќе имаат интерактивни часови со професори. Активностите ќе бидат на спорт, театар и музика. Ноќи исто така ќе имаат гледање филмови, караоке и забава со диџеј. Како што гледате, децата нема да можат да се досадуваат ни еден момент. Цената е многу символична, и го подразбира ноќевањата во хотелот, исхраната, активностите и транспортот Тетово, Струга, Тетово. Темата на кампот е Unis dans la diversité, обединети во разновидност, каде што целта е децата да споделат и да откријат нова култура и јазик. Може да се запишуваат сите ученици од сите различни етнички припадности, возраста од 12 до 17 години, што имаат барем базично знаење на францускиот јазик. Учениците може да доаѓаат да се запишуваат со родителите, затоа што треба да потпишуваат еден формулар и, значи, децата може да се запишуваат сите деца и тие што не се дел од Француската алијанса. Годинешниот француски летен камп има слободни места за 50 ученици.